Јас и вчера или завчера, прашувајќи на новинарите, вашите колеги, дадов наше размислување втемелено од правните служби кои што работам во владата, но и правните совети, заради тоа што не беа актуални во Социјалдемократскиот сојуз, па дискутиравме на прашање. Решението треба да се најде одма и веднаш, прво за вршител на должност. Јас верувам дека вршител на должност ќе биде и само времено решение, заради тоа што навистина се надевам дека можеме да најдеме консензуално решение сите политички партии во соодветен период, а тоа е не подоцна од 15 септември, за гласањето и поддршката на Законот за јавното обвинителство. Работните групи, како што ме информира во понеделник, продолжуваат. Знам дека е премостливо тоа што можеме да го решиме, секако почитувајќи ги црвените линии, а тоа е иднината на предметите, иднината на специјалното јавно обвинителство, уставот, законите, принципите, правата од работен однос и така натаму и така натаму. Веројатно и работните групи ќе информираат за деталите, но како што ме информираа, можам да кажам дека не е нерешливо. Може да се реши ако сите имаме одговорност во државата. Сите, заради тоа што тоа е важно. Исто така, упатувам порака до правосудните органи, пред се овде мислам на обвинителскиот дел од правосудството, да носат брзи и промптни одлуки, заради тоа што не сме да се дозволи еден предмет да биде загрозен, затоа што правосудството работи со рокови, работи со дефинирани обврски на сите учесници во постапката и верувам дека нема ниту еден процес да биде загрозен. Некој ако мисли дека одложување од 5, 10, 15 дена не значи загрозување, значи. И како значи загрозување, затоа апелирам да се постапи. Законските решенија кажуваат дека има широчина, согласно законите од јавно-обвинителската област, да постапи Советот на јавните обвинители час поскоро, за да се обезбеди континуитетот на самите предмети и процеси во правосудството, односно пред судовите. Секогаш сум искрено зборувал за надежта. Законот навистина содржи преку 80% од предлозите на најголемата опозициона партија ВМРО-ДПМН. Во предлог решението имаме спојување на специјалното јавно обвинителство со обвинителството за организиран криминал. Тоа му се припојува. И тука се сите темели. Тоа обезбедува иднина. Јас верувам дека во формулациите за обезбедувањето на иднината на самите предмети ќе се држиме до принципијалноста, до она што значи устав, закони, принципи, критериуми и она што е најважно. Од тука очекувам да се договориме. Ако не се договориме, пратениците секој ќе треба да се изјасни. Затоа што деновите се веќе броени. Знаете дека за оваа работа разговараме веќе една година, можеби. Ево стана 15-20 дена за разговори. Законот е пуштен од страна на владата до собранието, вторник е првиот работен ден на парламентот и веднаш ќе влезе во самите процедури, комисиски, помошни тела на собранието и пленумот, така да мојата надеж останува, еве да не коментирам дали има или нема 80 пратеници мнозинство, тоа се знае секако кога ќе дојде чинот на гласањето. Но искрено верувам дека заедно со опозицијата, а секако со консензус пред се, ќе обезбедиме поддршката на новиот закон за јавното обвинителство.